Зошто е лесно да се подигне голема надуена топка за плажа, но многу потешко да се подигне мало тешко камче? Ова има врска со густината. Малото камче има поголема густина, додека големата топка за плажа има помала густина. Во ова видео ќе видиме што е густина, како се мери и која е разликата во густината меѓу различните состојби на материјата. Густината зависи од тоа колку густо е спакувана материјата. Густината се дефинира како маса на некое тело на единица волумен. Така, големата топка за плажа има мала маса, но голем волумен, што значи дека незината густина е многу мала. Додека пак кај камчето е обратно, голема маса е сместена во мал волумен. Подреди ги овие предмети по густина од најмалку густ до најгуст. Паузирај го видеото, размисли и продолжи кога ќе бидеш подготвен. Дали одговори точно? Дали знаеш дека течностите и гасовите исто така имаат различни густини? Погледни како различните течности се подредуваат и формираат колона на густина. Медот е најгуст и се наоѓа на дното, млекото е на средина, а маслото за ламба е со најмала густина. А што е со густината на различните агрегатни состојби? Разгледај наоколу и помисли кои објекти би пловеле, а кои би потонале. Кога си на плажа, можеш да видиш дека големата топка плови, додека малото тешко камче потонува. Зошто? Зошто огромните бродови пловат? Како е можно тежок дрвен трупец да плови во водата, а малата спојувалка за хартија да потонува? Сето ова има врска со густината. Воздухот има помала густина од водата. Топката за плажа, бродот и дрвениот трупец имаат помала густина од водата и затоа пловат. Камчето и спојувалката за хартија имаат поголема густина од водата и затоа тонат. Немој да мислиш дека гасовите секогаш имаат најмала густина, течностите поголема и цврстите тела најголема. Не е секогаш така. Густината зависи од тежината на некое тело во зависност од неговата големина. За да се пресмета густината на едно тело, треба да се подели неговата маса измерена во килограми со волуменот измерен во кубни метри. Овие единици се користат за изразување на густина. Со помош на оваа формула, одговори ги следниве прашања. Дали ги реши задачите? Од формулата видовме дека густината зависи од масата и димензиите на телото, но исто така зависи и од распоредот на атомите од кои што е изградено телото. Телата се изградени од атоми и молекули. Густината зависи од тоа колку блиску се распоредени атомите и молекулите едни до други. Кај камчињата, молекулите се распоредени многу блиску едни до други, додека во случај на дрвото тие се подалеку едни од други, а кај воздухот молекулите се многу оддалечени. За крај, помисли на парчиња мраз што пловат по површината на водата. Цврстиот мраз има помала густина од течната морска вода. Кога мразот се топи, температурата и густината се зголемуваат и тој се меша со морската вода. Тоа значи дека температурата има влијание врз густината. Со помош на зависноста на густината од температурата, може да се објасни како функционираат балоните на топол воздух. Топлиот воздух има помала густина од ладниот, заради што балоните на топол воздух се движат нагоре. Топлата вода исто така има помала густина од ладната вода, така што површината на океанот е потопла од дното. Може да заклучиме дека густината зависи од тежината на некое тело во зависност од неговите димензии, што пак зависи од распоредот на атомите од кои што телото е изградено. Доколку ти се допадна видеово, сподели го со другарчињата. За повеќе интересни содржини посети ја нашата веб страница naukazadeca.mk.